ви кажам дека многу лошо време дојде. Не смееш никој на улица да прашаш, да му кренеш рака, да го прашаш: „Здраво, брат, што правиш?“ Одма ќе ти се развика. „Еве, Пушо, што мислиш дека правам на овој ладно време?“ „Пушо, што ме гледаш?“ Знаа дека сум непушач, бе. „Па сакам да прашам, бе. Зошто сте толку изреволтирани, бе, за овој новиов закон за пушење? Јас сам сигурен дека овој закон е донесен за некој убаво работу, бе. И покрај тоа што сам непушач. 100%. Зашто ви се пуши толку, сакам да прашам?“ Не е тоа што мислите, одма да разјасниме дилеме. Ма не зашто ви се пуши. Еве, ја може да ви образложам. Ево вако е. На овој нашу владу му е преку глава од владејање, бе. Абе, уморни луѓе, бе. Абе, 24/7. Уморни луѓе. И башка руке су им лом од плјускавци, бе. Али не од тоа што мислите. Не, не. Него од лопату. Па свак ден су на некој камен темелник, бе. Свак ден подизав некои темели, са ќе дизам спрат дома, ќе ги викну за два дена да га заврши, бе. Ајде, бе. Абе, за тоа ли учиства школу, бе? По Америка, ма таму и по Солуни. За тоа ли учиства школу? Па каков е тој крем онда, они каде што треба да улегнев, тој еурокрем? Они може да бидев само агрокрем. Молим лепо. Па наозбилно. Зашто учиства школ, луѓе? И башка, на нима им е преку глава, бе, душа да им се тресе свак ден кој ќе биде следеќи гостин у некој наменско емисија навечер, бе. А томбола се врти. Трешак. Оп, Зоки, ти вечер куде Јанка. Оп, Бети, ти куде Миленка. А овие, молив Бога, само да не се паднев куде Томиќа. Преко глава им дојде више. Цел терет падна на нин грб, а нема кој да помогне. Нема луѓе. Нема кој да помогне. Опозиција не помага. И они сак мора сва да најде формулу како власт, да најде формулу како да го оправи опозиција, да се консолидира и да почне да помага. Како се оправи опозиција? Треба да га извадиш народ на улицу и да почне отворено да плјука против власт. Сак свак што ќе застане до пепелјару, свак ќе каже: „Пу да ти ебо, владо, да ти ебо.“ Пу да ти ебо цигаре и пушење. Реуму фати од овој цигаре, бе. Свак ќе се исплјука. Значи, народ почна отворено да плјука против власт, без последице. Абе, тој значи дека власт го направи на опозиција митинг за без паре, бе. Па се пуши на све стране, од дими од све стране. Абе, облаци, облаци се диза. А у исто време власт си ги исчисти пушачи од своји редови. Сви од ВМРО, него СДС пушачи. Пошто куде има пушачи, таму има гребатори. Да. И она си ги исчисти пушачи. И се, абе, тој се пуши на сви стране, на сви ќошкови. Абе, сви женски су сега кралица тротоара. На сви тротоари се пуши. Абе, чури се од сви стране, пепелјаре, фрштив. Абе, пикават шоу на сваку страну. А од другу страну на Вардар, бетер, качак парти. Лом, лом, облаци од сви стране, бе. Али пред некој ден иду и како си одо, ја пошол за непушач и гледам еден облак. А облак се задаја црн, таман облак тамо откуде црниче. Викам, што би набе овој, бе, мајко му, црниче, облак, куде МВР тамо. Викам, што е овој, бе, да не... И би текна, чекај, тамо, што е куде црниче тамо? Штаб на опозиција. Викам, види ги, бе, што им текнало, бе. Гарант су зимале попови да кадив с темјан да растеруев уроци. Види ги што им текна, викам. Ама гледам, џипови и мерцедеси си стои пред соборен храм, тој су си попови, не су попови, бе. А не су попови, а овој чури још повише. Ама не да чури еден облак, него чури како рафинерија што испушта оној. Абе, чури навамо се задаја. И луѓе како га гледав тој облак, како зачарани. А, обзима ги тој облак. Што би на, почнава луѓе да вика. И почнава да трчив нагоре. Абе, пискотници се слушаат од Бихачка до Цека. Викам, што е работа, бе? Трчив, луѓи, нагоре, бе. Абе, знаеш како, викам, што е работа? Почнава да викав луѓи. Еј, штаб, гори, вика, Бихачка во пламен. Трчу ја горе, иду ја тамо горе, застануи, кът, што да виду пред штаб? Сви пушив. Раме уз раме фатени, сплотени и пушив. И пуштав сигнали. Позив за акцију! А од град се собирав луѓи, трчив навамо, газде на кафане, газде на кафичи, трчив нагоре наоружани со жути зуби, каменац, катран у плуќа, трчив нервозни, избезумени, со збледи лица, абе, како у спот на Мајкл Џексон, оној Трилер. Како зомби, доваѓав сви туј. Зимав по едно цигаре, почнуев да пушив. И како пушив, почнуев да скандирав: „Сакамо да пушимо, сакамо да пушимо, сакамо да пушимо, сакамо да пушимо.“ И како скандирав, тој скандирање на пут преваѓува еден транс, сакамо да пушимо, халема да, халема, халема да, алема, да, халема да. Еден транс проваѓа, сви пушив, пушив. Абе, луѓи, падав у транс со цигаре, бе. Абе, почнуев да се горив со цигаре, бе. Летив у паљачина сви стране. И луѓи у тој зенит на тој транс, сакамо да пушимо, сакамо, алема да, ада, алема да, алема да, алема, алема, зенит. И како пуштав дим нагоре, и од тој еден плав дим материјализира се нешто. Од тој пепел воскреснуе, искача лидер. Искача лидер како феникс. Искача и луѓи како га глеав. Напушуев се до крај, фрља пикавци и почнуев да поев. Kao nikotin, ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, znaj to nikad nisam prestala. Kao nikotin, ti još ubijaš me lagano, jer na usnama tvojim ja navučena sam odavno. Пушив сви ококорени. Мука нас е обединила, пјесма нас е одржала. Ти за цигаре. Такви ококорени, искача лидер и они се вртив, вртив се лево, од лево, Титови леви сили, туј. Овие што кречив. Титови леви сили. Вртив се десно, што да видив? Помаранџаста зграда, карши штаб, со многу обезбеđење доле. И викав такви озарени, ококорени од тој транс. Алама да, алама да. Сак идемо да му поемо серенаду на дечка. И доваѓав му под прозор. Dođi preko puta, u mom je srcu jedna kutija. O, zašto nisam ti ja cigareta bez filtera? Еден се јавља тамо, без филтер, без филтер. Иде, и они како му поев серенаду и искача дечкото згора. Што е овај галама, бе? Ајде, бе! Ајде со тоа цигарите, ајде! Еве пелените, сега ги постелав на 90 степени и ги вриев, од тоа цигарите ми пожутеа, бе. Има некој што спие внатре, бе. Ајде, ајде, пуштете си пред ваш штаб тамо, ајде. А такој ли наша песма, вика лидер, не ти се свиѓа? Дечки, такви напушени, пикавци у џеб, улазете у штаб. Улазав се у штаб, собирав се. И прави се тајна вечера. Пушта се дисидентска музика, антивладина песма. U sobi puno je dima, a nigde aspirina. Sinoć bila sam sa tobom pijana. Служи се тајна вечера. Шведска маса, забрането воќе. Вешалица пушена. Ребро пушено. Кавијар, и тој пушен. И еден се побунуе, вика: „Дечки, камо ги кобасице?“ Вика овија: „Имамо кобасице, не су пушени.“ „Донеши ги, ми ќе ги испушимо.“ И такви нервозни со скатрано плуќа. Изнасав га дневен ред. Слушајте, вика. Племенски савет је одлучио, драги Окучани. Ова кој да ви кажу, на сви има да се подели плави партиски книшке и плави картони. Да поделите цигаре гратис низ град и за следеќи избори само ми ќе делиме упаљачи како рекламен материјал. И таман, и таман да почне акција, и почнуе антивладина дисидентска песма, се гаси и почнуе нов владин спот, нова владина реклама. Со секоја испушена цигара умира по еден опозиционер. А со секој дим си се поблиску до власта.